Македонски шуми и град Скопје си ја префрлаат вината за исушените палми кои во 2015 година беа поставени низ неколку градови на државата, а деновиве завршија на отпад. Жарко Караджовски, директор на предпријатието, обвинува дека палмите кои чинеа 500.000 евра угинале од негрижа, а од град Скопје, чии јавни предпријатија беа надлежни за одржување на палмите, велат дека тоа било проект на Македонски шуми. Земјоделците поставија рок од 24 часа за средба со министерот за земјоделство и за финансии во врска со исплатата на субвенциите. Во спротивно, за еднодневно ноќе ќе почнат со блокирање на Скопје со сета механизација со која располагаат. Протестот е резултат на неисплаќањето на субвенциите и тоа во подолг период кај некои од 2012. Секој ден е можен избор на спикер на собранието. Спикерот на собранието ќе ги распише локалните избори и ќе го отвори патот за избор на нова реформска влада, изјави денеска Љупчо Николовски одговарајќи на новинарско прашање, кога СДСМ и мнозинството ќе изберат нов претседател на собранието. Тој вели дека СДСМ се обидуваат да избегнат било каков конфликт, а таков вели нема да дозволат ниту помеѓу граѓаните.